По повод Денот на љубовта и виното, Свети Валентин и Свети Трифун, а во чест на патронот, библиотеката Кочо Рацин од Пехчево ќе одржи поетско читање. Од библиотеката најавуваат изолирање од реалноста и влегување за момент во едни нови светови создадени од поетот Кочо Рацин, светови во кои царува љубовта и добрината. Ќе биде вечер исполнета со стихови од перото на овој поет, кој пишува за сите генерации. На овој културен настан, кој ќе се одржи во просториите на библиотеката, ќе читаат локални поети и поетеси, како и верни читатели на неговите дела. По повод Свети Валентин и Свети Трифун, бидејќи кај нас повеќе се слави Свети Трифун, а го прифативме тоа од западот Свети Валентин, и библиотеката организира некоја активност. Оваа година решивме да направиме едно поетско читање во чест на Кочо Рацин, бидејќи така ни се вика и библиотеката, па поетското читање ќе биде во чест на Кочо Рацин, бидејќи Кочо Рацин пишувал љубовна поезија, па затоа одбравме, поводот е Денот на влюбените и поезијата ќе биде во чест на љубовта и виното. Тоа ќе се случува во петок, на 12-ти. И потоа приредуваме уште едно мало изненадување, но ако го откријам нема да биде изненадување, па затоа нека биде предизвик оние што ќе дојдат да бидат изненадени од она што го организираме ние. Тоа ќе бидат сепак љубовна поезија, извадок од поезијата што ја пишувал Кочо Рацин, и ќе биде така едно интересно дружење со нашата верна публика, како и секогаш. Овој пат настанот ќе се случува во библиотеката и тоа ќе биде така во помал број, бидејќи библиотеката не е многу голема, па нема простор за многу луѓе, ама но сепак тоа ќе биде едно секако пријатно дружење. На крајот од поетското читање, од библиотеката Кочо Рацин во Пехчево најавуваат забавен дел. На крајот од поетското читање, од библиотеката Кочо Рацин во Пехчево најавуваат забавен дел во чест на празникот на љубовта и виното, кој што го оставаат како изненадување за сите присутни. Минатата година, на истиот ден, поетското читање беше надополнето со забавен квиз, а што овој пат подготвуваат за своите читатели, останува да видиме.